за учеството во парламентарниот форум на жените при парламентарното собрание на Медитеранот. Ке разговарам со пратеникот Сали Мурати. Добро дојдовте во Собраниското друштво. Добро најде, благодарам за поканата. За јакнувањето на жените во економијата и политичката област, значењето и поддршката на жените во образованието и во ред други сфери, ова беше главната тема на парламентарното собрание на Медитеранот. Може ли онака подетални информации за тоа? Така, благодарам како шеф на делегацијата, како што спомнате, на собранието на нашата држава, заедно со пратеничките Јована Тренчевска и госпоđата Дафина Стојановска, учествувавме на втората сесија на парламентарниот форум на жените при ПАМ, да кажеме вака, во Абу Даби, при крајот на минатиот месец. Форумот беше посветен на уште неколку клучни работи. Прво е за јакнување на жените во економската и политичката сфера, за поддршка на жените во процесот на образованието, здравството и во животната средина и улогата жените во безбедносните структури, во борбата против тероризмот, сексуалното и родовото базирано насилство, поврзан со тероризмот. Овие беа клучни теми. Во форумот знаете дека во ПАМ зачленуваат 32 држави. Покрај нив имаше присуство и представници од интерпарламентарните унии кои се грижат за ова проблематика, може уште 10 вакви меѓународни организации и сите под тело на Обединените нации за ова проблематика. Значи, и колку е важно учеството таму? Дали црпите некои странски искуства? Да, вака таму се многу аналитички. Вака прво се одржуваат вака предавања држат или имаат учество стручњаци по оваа проблематика. Ние учествуваме во дискусиите. Значи збогатуваме од нив што истапуваме. Мисля че нека имаше околу изворно околу 20 елитни излагачи за оваа проблематика. Ние овие проблеми согледувавме од нашата законодавна нормативна призма и од практична призма. Мисля че дека бевме како делегација многу ценети вака. Во сите сесии бевме многу активни, 4 сесии фактично се одржаа и истакнавме нашите видување за положбата на жените. Накратко и сите ние дискутиравме и мисля че дека оставиме еден белег дека Македонија во овие области во правата е во значително висок коефициент има, мислам, учеството и можеме да се гордееме. Наравно, жените се дел од нашето општество, тие заслужуваат и повеќе внимание во општеството. Имаме добра нормативно законодавна подлога за работа, имаме одредени сегменти вака, да кажеме, во праксата проблемите што се применуваат, но ете пример 40% имаме жени во собранието, во судството е во многу висок процент на жените и така натака. Значи ние сме фактички лидер во опклучувањето. Само за парламентот, ако ми служи сеќавањето, просекот во Европската унија е 33%, ние сме на 40%. Значи имаме и некои позитивни исходи во нашата држава. И колку вие форуми се значајни за учеството во вакви форуми? Вака, сега форумите имаат многу значајно, едно е од репрезентативен или представителна значајност, зашто ако не одиме ние, не може да бидеме репрезентативни кон нашата држава. Значи тоа е едно работа, дека ние си земаме и обврската на меѓународно ниво, зашто согласно со Уставот знаете дека темелниот вредното оставниот поредок, примената на меѓународните норми представуваат дел од натешни норми. И со нашето учество ние фактички се земаме и одговорноста на креирањето на меѓународните политики. Ние ако не сме тука, тоа тие политики може да бидат, да кажеме, освоени без нашиот удел тука и сметам дека тоа е прво. Второто, верувајте дека во нашите, јас за себе можем да зборувам, јас сум бил во Рим, сум бил во Маракеш и овтека, сум оставил добар печат. И кога одам, тие знаат дека можеме да парираме, можеме да дадеме и нашите видувања за оваа работа и ми се чини дека даваме некој искуство, многу искуство за понатомишни креирање на политики према, да кажеме, ова сега беше, да кажеме, за фокусиране на правата на жените. Во Маракеш беше
пример да кажем за економијата, поиќе друго ќе биде за некоја друга сегмент од општеството. И јас како пратеник многу сум вака при градењето на моите стави, ја користувам аналогијата каде вака секогаш никога ниту еден предлог во собрание како пратеник не сум изнесел ако немам меѓународна подлога или отопородното право или во опкружувањето, тоа ми е фактично зајакнува моите аргументи и за мене ми се чини за сите пратеници многу плотно. Една многу интересна тема беше и улогата на жените во борбата против тероризмот и превентивата и спречувањето на насилниот екстремизам. И тука кога збориме за екстремизам, за борба против тероризам, некако секогаш ни излагаат напред некои дечки, војници. И која е улогата на жените овде? Вака, бидејќи ние сме во овој сегмент, значи во безбедност сили, знам дека ние имаме 12% учество во полицијата, во овие специфични проблеми кај спомнавте околу 20%, можеме сме негативно ние салдото, можеме да одиме нагоре, но тероризмот не е базиран само на специфичности на машкиот пол. Има и или сексуалното насилство и другите работи врзани со тероризмот и другиот пол. Сметам дека со учеството на жените во овие работи можеме да дојдеме до решавање на изворниот проблем или откривање на овие работи. Ете позитивен пример во ова насока, што добивме информација од нашите служби при градење на нашиот став за странство, дека од 19 обучувачи за оваа работа во Министерството за внатрешни работи, 12 повеќе биле жени него мажи. Значи како инструктори за оваа проблематика за тероризмот, за овие специфични терористски работи. И сметам дека ние истакнавме дека ние имаме волја, имаме и добри резултати од жените кои работат оваа проблематика и јас еве во собрание понатака ќе видам во стратегијата на за жените што имаме вака при собрание месечни до 2026 година дискриминацијата и интеграцијата на жените и така натака. Тука ми дава основ за да се борам и за оваа проблематика. Благодарам што бевте дел од вестите во Собраниското студио. Благодарам.